skipping down the street. Think about the shoes upon your feet. Today it's a magic world when your toes uncurl. Sh-sh-sh-shoo-be-bop-be-doo-be-doo. Sh-sh-sh-shoo-be-bop-be-doo-be-doo. Sh-sh-sh-shoo-be-bop. Волшебни чевлиња. Сонот на Скитко. Се ближи крајот на уште еден ден во Чевлин град, а Скитко се одмора пред распламтениот оган. Од топлина му се приспива и веќе цврсто спие и сонува. Сонува за еден убав пролетен ден, како оди на прошетка со Чизмичка. Going on one of his favorite walks with Baby Bootee. Meanwhile, За тоа време, во трошната куќичка се случуваат чудни работи. Па, нареднику, дома ли е? Глупав кловно. Скитко! Каде си? Јас одам прв. Вие останете овде. Ајде, Маре, патот е чист. Леле, каков неред. Нема да стигнеме да го исчистиме ова пред да се врати Скитко. Без гајле, Маре, ќе ја преуредиме целата куќичка. Да ја преуредиме? Ха, не гледам зошто. О, глупав клоун, знаеш добро на што мислев. Да почнеме. Маре, и ти? И ти, Чарли? Почнете од кујната. Ау, веднаш, господине. Да не остане ни една дамка. Јасно ли ви е? Ајде. О, драги Чарли, каква глетка. Ау, нема проблем, Маре. Ако миеш, а јас бришам, уште малку ќе бидеме готови. О, убав трик, Чарли, но не обидувај се со чиниите, те молам. Кога беа готови, трошната куќичка беше како нова. Никогаш не била почиста. Дневната соба беше избришана и светната, килимите изметени, кревенците избришани, кујната беше беспрекорно чиста. Дури и вратите беа поправени. Ова е веќе нешто. Поглед за соколово око. Ох, се прашувам што ли ќе рече Скитко на ова. Скитко? Тој нема ни да го препознае местово. Имаш право, момче. Ова не е веќе трошната куќичка. О, здраво, Скитко. Прекрасно утро. По ѓаволите, што е? Уф, фала му на Господа. Ништо не е изменето. Нешто не е во ред, Скитко? О, не, Чизмо. Сонував страшен сон, тоа е сѐ. Сонував дека мојата убава трошна куќичка не е веќе истата. Трошната куќичка да не биде трошна? Зарем можно тоа?